почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. СДСМ останува целосно посветена на обезбедување што повеќе пари во секое семејство. Растот на платите продолжува и во новата 2020 година. Веќе од овој месец, вработените во основното, средното и високото образование добиваат повисока плата за 10%. Тоа значи дека околу 32.000 граѓани, вработени во образованието и науката, ќе добиваат повисока плата. Од февруари, повисоки плати ќе добијат и вработените во здравството. Лекарите специјалисти, општите лекари, медицинските сестри, здравствените работници, техничкиот персонал, односно над 18.000 вработени во јавното здравство, од следниот месец ќе добијат значително повисоки плати. Вреди, почитувани граѓани, да се истакне дека платата на еден лекар специјалист на некои клиники веќе изнесува 100.000 денари. Од февруари, платата на лекарите специјалисти со дежурствата на клиниките ќе надминува 100.000 денари, а во општите болници ќе биде приближно до 100.000 денари. Тоа, почитувани граѓани, е остварување на нашето изборно ветување за плата од 100.000 денари на лекарите специјалисти. Политиките на СДСМ во економијата овозможуваат повисоки плати и во приватниот сектор. Со мерката за субвенционирање на придонесите за задолжително осигурување за оние компании кои ќе ја покачат платата на вработените до 6.000 денари, денес повисока плата добиваат околу 92.000 вработени. Тука не завршуваме, инвестираме и во младите. Преку младинскиот додаток, сите млади до 23 години, вработени во производството, ќе добиваат дополнителни 3.000 денари месечно. Почитувани граѓани, СДСМ ги продолжува политиките преку кои се инвестира многу сериозно во човечкиот капитал. Без задоволни и мотивирани работници нема доволно силен економски напредок и затоа продолжуваме да работиме на обезбедување повисоки плати во сите сектори. Со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија платите растат многу брзо, а економијата е постабилна и поконкурентна. На прав пат сме и на тој пат продолжуваме заедно со граѓаните и после победата на 12 април. Ви благодарам.